Шесторетема ова стандард муавет и еј. Трета епизода. И 33-та да е малце ќе биде. И после слушаме некој теори на заговор дека живееме во симулација. Па го размислиш малце, остаќу ќе мислиш. Ајде кога ќе те жениме. Уште не е мажена ова твојата? Раѓај шо побрзо. Ајде шо чекате? Секој летенце детенце. Ама реамам па ти шо те гледам. Ами денешно време лесно е. Прво детето, после свадбата. Модерни времиња. На училиште како? Петки има петки. Женска да кај ти е. Ако постојат постандард муабети од овие, еве ја. Значи нема човек на свето што ги нема слушнат. Или барем кај нас. Значи чупе до прај 10 години роденден. Тоцко е уште. И да тетките на роденден први муабет чуе. Леле, уште малце не. Невеста шо си порасната, мори, леле мори шо си порасната. Невеста, готово. Најди си дечко и да те мажим. Потро, маре, потро. Ти се омажи, па за малото ќе кажа. И не замотиам, а наполниш некоја возраст, от тука натаму стандард муаве. Која ќе те жениме? Која ќе те мажиме? Ајде, шо чекаш? Има чекањето. Ај, чекам да погодам. Нема погаѓање. Ни ние сме погодили, ни ти ќе погодиш. Замижи и рипај. Тоа е муавето. Замижи и рипај. Чекај малце, бате. Кај да рипам? Демек в тавче? Или за пеколо збореш? Не бара, ако почекаш свето ќе заврши. Е, јас почекав, шо ми фали? Таро, косата троми подиспана, ништо страшно, типо. Е, какви ги има. Ама уште живееме со тие стандард муавете од некој време од пред 50 години. Демек не му јаман да не остани стар ерген. Стара чупа да не остани. На времето на 16 години се земале. Се земале. Требало луѓето да готват, ниви да орат, не е то туку така. Треба да најдиш некој од целото ти ги земат сите, после по другите се да ги треба бараш. Сега отвараш телефон и тука се, сите се тука. И еде сила тупорно со некој стандард муавет. А има родители мора изгоре. Ни се свадби да прат. Дете уште школо нема завршено, та мајка му свадба ќе му прај. А има некој бога ми стварно ги слушат. Ќе замижи ќе рипни. Тој може уште не знае плива, ама ќе рипни. И после ти бара спасувачи ако немаш работа. Или кој е запнат на пример. Учиш. До кај си со испитите? Сега ти кажам до кај си со испитите? До таа мисијата на GTA со авионите шо е. Деактивира се на кантеро. Ти не се глата кај мама пак ќе му одговори. Учам. Ги земам. Еве тој ги зема испитите. Кај ги земаш бебате? Кај ги земаш, кај ги носиш, што ги немаме видено тие испитите. Или па пример стандард татковски муавет. Примеројте на гости. Вие не ојте на гости на поседо којте се преселвате. 5 сати таму. Кој си мал како 5 дена ти личат. И за тие седат на маса, чадат таму, чуда се дешават. Прат некој муавет и шо тебе врска ти нема. Ти дете заеш дојш дома си играш. Или ти се спие. И ти му велиш ајде да бегаме тие шо ти вела. Татко ти. О, уше поедно и бегаме. И ти си викаш добро. Го допива тому тура душедно. Го допива и тој пак му тура душедно. За ти си праиш математика рече ова уше поедно. А тој уше 2 испи. За па му велиш ајде да бегаме. Ова уже поедно и готово. И памутурат. И се ти гледаш дека нема разбирачка. Ошкај мајка ти. Мајка ти шо ти вели? Ајде мамичка, татко ти да допие и бегаме. И кој ќе допие тој татко ти? И денешно време, например, децата смеат да урлат, да викат, да се дейрат таму, да се тегнат со родителите. Никој прсне клава на нив. Либер тебе, брат. Други времиња некои, слободни. Оди наше време тегни за те видам. Ке допоменат еднаш втори опат, јаде воспитна, да виш како интересно било на гости после. А утре со врвците од чевли да ги играш и сус ке седиш. Тема никој ќе сакаш да си јаш, тие кој сакат да си јаш. А тие не ќе да си јаш, ама добро, не е то битно. И бегате дома, имаш стандард муавет, фамилиарен. Море, сто сато не најде. Отпреге требаше да станиме. И шо да правам јас тргна муавето, за шо да правам јас? И че не сме излезени нигде. Секој втор ден излегват, брат. Уствари излегва порано, сега никој не излегва. Ама секој втор ден, пример, ние секој втор ден имавме гости дом. Да не речам секој ден. И тоаш не бе луѓето со разбудена свест ко денес шо се. Тогаш немаше кај нас не се пуши, секде се пушеш. Ти мислиш загадене воздухово Скопје? Мислиш рек Битола загадва? Да дојдеше кај нас кој бевме деца секој втор ден да виш загадвање шо е бате. Облаци со овата. Вака да влегваш натре. Чадо со нож да го сечиш вака коцка ќе излезе. И после ќе ми речат ме шо бе не пушиш, не пиеш ти, шо пеат си таков не пуши, не пие. Да знаеш. Ама денешно време то некако изумрено е, не се дружат толку многу луѓето. Денешно време родителите по клубу излегват бе бате. Оти годините кога требаше скитати да излегват, тие се мажи се жени, и се нормално е сега ќе излегва, кога ќе излегва. И затоа во клубот кога ќе гледаш претежно млади дечиња и некои повозрастни особи вака да речиме по сепаринјата. Пошто ти имат пари се пари да платат, од кај имат децата пари? Освен тато ако не е Рокфелер. Или ако не работат онлайн нешто, не знам, со нозе сликање имало, не знам шо е тоа. Сум слушнал муавети. Е, од тие повозрастните има неколку категории на луѓе. Најбитни се две. Мажени женети и самци. На крајот на денот и не се толку најбитни тие категории. Оти едните и другите ги прат истите муавети. Муцој однеси му на чупето шо пи од мене. Бо, види, а да пушти му жена пијачка. Да, ома. Продаю жена пијачка, пушти му. Задрмаце. Како си полз? У ствари не бе, то на Инстаграм го пиша. Како си? Добра. Сигурно?
Мора те боли нешто, сигурно ништо не те боли. Е, зошто би ме болело? Бидејќи те видов како паѓаш од небото. Значи џим не те боли ништо, мора да си ангел. Пет. Людмила. Людмила. Мила на људите. Шо пиеш? Е, шо пијам? Не е то прстен на раката? Шо ема врска, бе, маче, не правиме нешто лошо, ние му аве правиме така. Знаеш како вика? Оженен, ал ништо озбилно. Ако те слушни жена ти од некоја страна, батуле, озбилно ќе види то како. Поозбилно, амин. Ма немат гајле, бе, брат, стандард му аве. Иначе најправениот стандард муавет по клубовите е овој. Чобреш патарен ми си? Чобреш патарен ми си? Еј, кај си е, брат? Чобреш патарен ми си? Муцеј, добар си? Чобреш патарен ми си? Кај си е? Здраво, туле? Чобреш патарен ми си? Чобреш срцарна ми си? Чобреш патарен ми си? Само кога е женско се менува интонацијата. Иначе, чобреш патарен ми си? Исто така има и самогласки што се слушат од време на време од некоја страна. Е, тоа се стандард неартикулирани муавет. Ојш на шанко стандард муавет. Ено сокче ако може. Шо бе сокче? Мислиш му имаш оптуено нешто? Добро, извини ако те повреди, брат. Не мислевши ми се. Да не смеш да не пиеш алкохол. Шо муавет? Ко плаѓаш толку колку цело шише, ти го дава во чаша турено со 600 коцки мраз. Не чаша, брат, е прувејта. Олку сок, олку мраз. Си кажеш, бо, вие салам се. Ојш, вториот пат му кажеш, вода флаширана. Ти се врти, брат, ако парите му имаш украдено. Море напи се нешто, уживај во живото. Оти бе брат, не пиеш, се има случајно. Стандард му аве. Оти мора да си има случајно за да не пиеш. Дота му еден на работата што не е нормално да не пиеш, ме сваѓаш? Како смеш да не пиеш? Кој си ти да ти е убо без пиење, бе брат? Пошто тие не знат да му е убо без пиење? Трена никој да не му е убо без пиење. Како така ти се осмелваш да знаеш да си поминиш убо без да се напиеш? Кој си ти? И секој пат кој се отвори темата дека не пиам, не пушам, одма има некој глупи муавет. Оти бе брат, што се деси? Никој не ти верва, мора нешто си има десен. А и не пушиш и не пиеш. И кафе не пиам. Шо збораш, бе, брат, ти очо ге умриш, без вагаш. Ти не пушиш, не пиеш, кузен, шо преш ти? Ти не можеш ништо да не преш. Кој си ти ништо не преш, бе, брат? Како можеш да живееш во овај свет и ништо не преш? И пошто ниф не му е јасно, автоматски е невозможно. Немат размислено, ти може да треба малце куку да си, нема врска, така. Ама и во суштина, за шо и да е луѓето, ако не го разбират, не чини. Не е возможно, готово. Нарачваш ти сок, жена ти алкохол, одма следи стандард муаве. Да се знај кој е мажо во куќата. А шо деме како пијам мажо ќе бидам? Нема бидам. Дај да биме реални сега. Така? Исто така во клубо може да слушниш и стандард оговарање. Ле, видија она, видија. Шо се занесва бе човек? Не му е срам вака да се глупира пред луѓето? А чупе до пример игра во клуб. Која е таа да игра? Шо се занесва? Само кај нас ми се чини дека е срамота да играш во клуб. И па зошто си ујден ако не си ујден убаво си помини? А ако ќе си поминиш убаво, ако не се олабаш, ако не се расположиш? Никогаш нема, разберам, ама добро. Е, него нешто ми се занесваше по Инстаграм. И вија како е облечена, види. Леле, гледе кој иди. Здраво срцка, како си? Значи најстандард муавет е тој. Чупиња да го за реални ќе се сложат со муавет. Ќе седат неколку другарки, ќе видат некои други другарки од далеку и ќе почнат да јадат трици. И како се приближуваат другарките, така ве се поге го насмеваат сурато и на крај се поздравуваат. Кај си срцка, шо преш? Коде мек душата му изгори што се видуваме, сваќаш? Оти чупината го ќе излезат, кое се дотерат и го ќе отнесат на некое место такво со многу луѓе. Тоаш се излезени да видат се, да пратат се и да знаат се што се дешава. Не сите, ама претежно. За кој излезат после со другарките од клубот, да можат уште едно 2 сати 3 да прат муавет кој како беше облечен, кој како се понашаше, кој со кој го видоја. Значи се знаат. А мажите шо прат? Просечен маж излегва со неколку другари, легват во клубот, вртат еден круг и наоѓаат некое место за стоење и застанват таму, нарачват пијачка и тоа е. Ќе поминат еднаш. Сосватарен си? Сосватарен си? Сосватарен си? Ќе манат по некоја пијачка, по некое време мават втор круг. Сосватарен си? Хаси, оле. Е, мафија. Ќе манат уште по една пијачка. После оди трет круг. Е таквите дечки ги викаме круговите. Да си круг е нешто свето. Кругот врти од неколку причини. Првиот круг е да се процени дали уопште треба да се остани тука. Вториот круг е обично да се дефинира причината за останување. И секој нареден круг е обично за да се види таа некоја причина. Пошто маш ретко го интересира што се дешава околу. Него го интересира сосбата не ми си. И евентуално некоја таму што сака да ја види. Толку е. Шо ема друго стандардно во клубовите? Ствари шо нема се е стандардно во клубовите. Стандард луѓе одат, стандард истата пистата музика, стандард истите изведувачи секогаш сегде, стандард истите ефтини пијачки, ама кога немаш друга работа и кога немаш некој избор посебен, тоа е. Ќе ги праиш стандард муавет. Влегваш в клуб во ВЦ, гледаш редица 3-4 чека и шо прашваш? Зафатено е? Не ме бате уживат луѓето во ВЦ-то да седат, еде така му е мера. Миризбите од многу миеното ВЦ да ги мириса. Легва другиот после тебе. Море гужва пред голо. Стандард муавет. Оти пример в кафана нема стандард муавет во ВЦ. Оти половина луѓето не ни одат во ВЦ, брат, зад куќа ќе оди. Шо има тој да се замара со вецињ? Ќе оди ки изврши нужда зад куќа. Ќе
ljudi posle ga si pozdravi so tebe, zalice ga te fatja, novu te poštovam, brat. E to je standard kafanski muave. Muce, novu te poštovam, ste sakam kako brat, te sakam ži mi sve. Taha, lele pesnata, daj mu šopije kafana. Isto često moš kafana slušniš. Ajde za lepo društvo. Kako moš mi si te društva lepi da se... Te mek si te lepotani. Belga da veli za lepo društvo, se vrtiš kaj to lepo do društvo, si ti skriveni vo facite kuzne na koja pijačka se. Probat da stanat, nemo da stanat odmaz, ama lepo društvo se ti jeme, svađaš. Napravljeni pepel, lutjum. Kako je naračva pesna da mu veli za lepo društvo. Za lepo društvo. A vam si je izgleda. I to je standard muave. Moži nema zboru, ama go razbira. Zdravo tu lej. Šo je gledaže? Šo je? Standard муавет. Бо, уште кога има стандарт муавет. Значи не постои тема, не постои момент од нашето живење кај што нема стандарт муавет. Извинете, аз само да прашам, стандарт муавет. Извинете, таксито слободно е? Не, брат, зафатено е, духу имам назад и семе си правиме муавет. Стандарт муавет. Колку ви се овие мастиките? Кога што ти пиши на та цената, толку си. Ти пиши. Стандарт муавет. Аре си тековски ме болат. Ќе врни. Стандарт муавет. Ќе се занесе оне со видеата, бе. Име едно време пејач беше, сега шо одеме комичар е нешто. Едно време мајстор глумеше нешто. Кој е, ке се одлучи шо е во живото? За ништо не го бива. Стандарт муавет. Леле уште има заболени од корона. Стандарт муавет. Ай која корона бе се, то измислено ништо не постои конспирацији ни прат тука. Стандарт муавет. Слушна за водземјаните. Стандарт муавет. И тоа беше се за денес, нели? Стандарт муавет. Ви благодариме што бевте со нас на програмата на ВТВ телевизија. Стандарт муавет. Останете на нашата програма, имајте убав ден. Стандарт муавет. Поздрав. Дури поздравом е стандарт.